Počitovani kolegi, dobrovečer. Drago mi je da ve pozdravam vo ime na Univerzitetot Sveti Климент Охридски, кој го иницираше овој серијал на дискусии, символично наречен Корона диалози, и влијанието на новите предизвици од оваа светска пандемија врз обществените движења, вклучително и првата тема високото образование, како директни учесници и актери во него. На оваа тема имаме директно повикани соговорници и учесници во креирањето и спроведувањето на високото образование во земјата и на овој начин Универзитетот Свети Климент Охридски дава непосреден придонес кон решавањето на предизвиците и проблемите пред кои сме исправени во оваа кризна состојба. Наши соговорници се министерот за образование и наука, господинот доктор Арбер Адеми, ректорот на Универзитетот Свети Климент Охридски, професорот Сашо Коруновски, ректорот на Скопскиот Универзитет Свети Кирил и Методи, професорот Никола Јанкуловски, ректорот на Универзитетот на Југоисточна Европа, академик Абдуменов Беджети, и проректорот на Штипскиот Универзитет Гоце Делчев, професорот Мишко Джидров. Според планираното сценарио на вечерашнава дискусија, ќе ги слушнеме обраќањата и погледите на министерот и ректорите на државните универзитети во врска со новите предизвици и како ние се справуваме со нив, а се разбира со пријавување на онлайн дискусијата, можете и вие да се вклучите по нивните обраќања и поставување на прашања. Начелно имаме согласност некаде до 20 часот и 15 минути, 20 часот и 20 минути ќе го имаме постојаното присуство на министерот за образование на оваа онлайн дискусија и предлагам некаде по 5 до 10 минути да имаат излагање ректорите и потоа останатите учесници да поставуваат прашања до министерот и останатите учесници. Ние сега сме исправени пред непосредни предизвици со пандемијата која ги наметнува пред се преку онлайн учењето, но и како да се справиме со новите обврски во делот на спроведувањето на испитите, колоквиумите, запишувањето на новите студенти. Дали ни е потребна во суштина заедничка државна стратегија за делување и градење на заедничка е-платформа на високото образование и генерално на образовниот процес во земјата? Доколку погледнеме одредени анализи на глобалните интеруниверзитетски билтени, се постуваат неколку прашања на кои очекувам и денеска и вечерва во оваа корона диалог да одговориме, а тоа е дали интересот за студирање во странство според првичните анализи дека ќе се намали и колку ние можеме како високо образование тоа да имаме. Преку овие наши делувања во изминативе месец дена паднаа скепсите кај сите дека не сме подготвени за онлайн активности, односно се преиспитуваме и мислам дека соодветно одговоривме на предизвиците. Следната предизвик е намалувањето на несуштинските патувања и меѓународните научни конференции да прераснуваат во онлайн конференции со оглед на предизвиците пред кои ќе бидеме исправени во престојниот период. Дали ни е потребно, особено државата, покажување на поголема флексибилност во спроведувањето на Законот за високо образование, промена на елаборатите, предметните програми и како во суштина да одговориме заеднички пофлексибилно во справувањето со новите обврски кои ни престојат. Воедно и одредени првични истражувања покажуваат дека младите се повеќе ќе студираат или во регионот околу, или пак во местото на живење и ќе дојде до намалување на странските студенти за запишување во други странски универзитети. Овде е и проблемот со информатичката безбедност, но и реално како да се заштитат податоците на студентите, на универзитетите и во услови кога имаат одредени високообразовни институции во земјата скромни веб страници, колку во суштина може да одговорат на реалните потреби за уште по-квалитетно високо и онлайн образование. И на крајот ќе завршам со еден податок символичен. Во 1665 година
Универзитетот Кембридж се затвора поради тамошната чума која се појавува, но познатиот Исак Ньютон решава да работи од дома и токму во тој период го поставува и го открива законот за движење кој представува основа понатаму за машинските науки. Ова е една мала символика околу тоа дека нас овие нови предизвици ни отвараат нови видици во високото образование и заеднички партнерски универзитетите и државата треба да ги решаваме. Токму заради тоа сега го поканувам на министерот за образование и наука на Република Северна Македонија, господинот Арбер Адеми, да ни се обрати и да ги видиме неговите погледи и пред се како да се справиме со предизвиците во месец јуни, со спроведување на испитите, но и евентално почетокот на новите предизвици, евентуалниот нов бран со пандемијата, како треба да се поставиме. Почитуван министре, ви благодарам што одвоивте од вашето време и да ги слушнеме вашите погледи и ставови на владата и Министерството за образование и наука. Уште еднаш поздрав и повелете. Благодарам. Мислам дека се слушаме, нели? Се слушаме, не знам дали ќе се видиме. Да. Почитувани ректори, проректори, представници на високообразовни установи, учесници на денешната дебата. Драго ми е што имам можност да учествувам на ова онлайн дебата посветена на високото образование и далечинското учење во услови кога всушност дебатите и јавните дискусии се од исклучителна важност за да биде слушнато мислењето и сугестиите на секој засегнат во овој процес, а со цел да се заложиме и потрудиме самиот тој процес да биде што подобар и што поефикасен во интерес на идните академски граѓани и нивното знаење. Појавата и ширењето на COVID-19 дефинитивно предизвика во одреден период застој на сите обштествени процеси, вклучително и на образованието. Не само нашата, туку и многу други земји беа затечени од наглото влошување на состојбата и приморани да преземат и непопуларни мерки, како на пример затварање на образовните установи. Но сметам дека ние брзо реагиравме и не дозволивме образовниот процес на учениците и на студентите да претрпи големи штети по сите одлуки кои ги донесовме и активности кои на брзина ги спроведовме и кои се покажуваат како соодветни на ситуацијата. Донесовме и одлука кај нас да започне да се реализира далечинското учење и тоа да биде формално, да ја спасиме учебната, односно академската година и не само заради таа причина, туку да се продолжи образовната надградба на нашите деца, на нашите млади, на нашите ученици и студенти. Секако дека предизвици постоеја, и порано, и се уште постојат, повеќе во основното и средното образование, а помалку во високото. Но ние се трудиме да ги надминеме и мислам дека сега за сега добро се справуваме. А зошто помалку предизвици во високото образование? Затоа што онлайн наставата не е нешто непознато за најголем дел од нашите студенти, иако мора да признаеме дека целата ова ситуација е нова и за нив, и тие сосема нормално е да имат одредени реакции, несигурност и нарушена рутина. Но за волја на вистината и ние лично, а се надевам дека ова точка сите ќе се согласуваме дека традиционалниот начин на настава е незаменлив и во суштина е најефикасен. Дигитализацијата во високото образование е всушност едно од основите и на Болонскиот процес и секоја министерска конференција и комунике посветуваат сериозно внимание на тоа.
овој процес кој е глобален тренд кај нас е одамна започнат и нашите високообразовни установи според сите документи и записи не заостануваат за другите земји во Европа. Имено и кај нас се спроведува тоа онлайн предавање, онлайн тестирање и така натаму. Многу факултети години наназад организираат е-настава, семинари и слично, со вклучување на професори, научници од други земји на екран и така натаму. Сега овој процес, дигитализацијата и онлайн учењето само се интензивира, секако се во ова предизвикано од воредните околности со кои се соочуваме. При тоа се користат истите алатки, програми и платформи кои се користат и во други земји во светот, значи во тој дел ништо поразлично не е кај нас или во некоја друга земја. Тоа значи дека голем дел од студентите имаат веќе искуство со онлайн наставата, искуство со далечинското учење, добро се обучени и во најголем дел поседуваат информатичко-комуникацијски уреди кои им овозможуваат да имаат пристап до далечинското учење. Она што мислам дека исто така е потребно и мислам дека не се правело многу до сега, а од сега треба да се посвети поголемо внимание, е повеќе обуки за наставници и за представници од академската заедница, зошто да не, како да применуваат алатки и платформи за далечинско учење. Следно прашање или да кажеме предизвике и унапредувањето на регулативата за е-образование, изнаоѓање на механизми за реална проверка на квалитетот на целиот тој процес. Но сега накратко, за да не должам многу, би сакал по-конкретно и за донесените уредби, како што знаете, веднаш кога им донесовме одлука за прекинот на ставата, ние контактиравме со високообразовните установи да почнеме веднаш без застој со организирање на далечинското учење. Тоа почна како препорака, а у меѓувреме во рокот 7 или 8 дена, 8 дена работни денови од денот на донесување на одлуката за престанок на организирање на наставата, донесовме и уредби каде што велиме дека целата дејност во високото образование ќе се организира преку средствата за електронска комуникација. И испити, и колоквиуми, и одбрана на додипломски трудови, магистерски трудови, докторски трудови и така натаму, имајќи ги предвид сите предности во високото образование. Например, не се во иста ситуација децата од прво одделение, второто одделение и трето одделение и студентите, бидејќи прво одделенците не знаат повеќе од нив да ракуваат со IT уред и не можат да имаат пристап до далечинското учење. Но како и да е, знам дека има предизвици, знам дека има и барања адресирани до кај мене и од страна на студентите, особено кај за испитите и колоквиумите, да не се организират на ваков начин, тоа е барањето, но најодговорно ви тврдам дека ние токму заради нивниот интерес сме ја предвиделе таа одредба, бидејќи и во времето кога е усвоена таа одредба во самата уредба која се однесува за високото образование, не сме знаеле, а се уште не знаеме колку може да потрае оваа состојба и оваа ситуација. И во случај кога не би се организирало, не би организирали испити и колоквиуми, наискрено ви тврдам, би се соочиле со, верувам, со проблеми и потешкоти, бидејќи студентите ќе бидат лишани од правото да полагаат испити и колоквиуми, а дополнително може би некое нивно право, реализирање на некое нивно право
право може да зависи од завршување на академската година, од дипломирање или магистрирање, докторирање и така натаму. Затоа, водејќи по најдобриот интерес на студентите, се одлучивме таа одредба да ја предвидиме, но исто така велиме дека високообразовната установа треба да обезбеди технички услови за да се обезбеди кредибилитет на процесот на оценување и вреднување нели на нашите студенти. Но секако дека сме отворени, ако за дискусии, за диалог и комуникација во следниот период да ги најдеме најсоодветните решенија, најприфатливи решенија за да се надминат сите предизвици и проблеми и во високото образование. Но сепак ќе повторам уште една реченица дека информациите кои што ги добиваме, нели, се доста охрабрувачки, особено во високото образование, и ректорот Беджети и ректорот Јанкуловски беа доста присутни и во медиумите, така што внимателно сум ги следил нели, и во изјавите во насока на тоа да дознаеме што е реалноста, која е фактичката состојба, бидејќи не би било паметно да сме тврдоглави и да настојуваме на некое решение кое не би резултирало со позитивен резултат. Така што сме отворени и на оваа дебата, и не само на оваа дебата, и на други консултации, дискусии со представниците на високообразовните установи, на универзитетите, да изнаоѓаме најприфатливи решенија за високото образование. Ви благодарам многу. Ви благодарам, почитуван министер. Вие сте овде да ги слушнеме и дискусиите на ректорите и додека ви дозволува времето да видиме реално дали се спроведливи електронски испитите во периодот кој ни следува и особено јас би ги истакнал вашите главни поенти за реална проверка на квалитетот и основната потреба за унапредување на регулативата за високото образование со цел да се овозможи онлайн учењето и унапредувањето на квалитетот и понатамошниот степен на пренесување на знаењето. Како е на Универзитетот Свети Климент Охридски, како тој се снајде во новите предизвици, би го замолил и поканил ректорот Сашо Коруновски да ни ги сподели своите искуства. Повелете, ректоре. Благодарам, прво да ги поздравам нашите цени гости, почитуван министер, почитувани колеги ректори, проректори, почитувани колеги и сите присутни на овие диалози. Чест ми е да имаме можност да споделиме некои размислувања во овие специфични времења и да најдеме секако решение, ако е можно, за предизвиците што се пред нас. Спомена пред малку министерот дека поради опасностите по здравјето на луѓето, универзитетите мора да ги затворат вратите. Сепак, тоа не значеше нивно затворање и занимување со образовниот процес. Тоа е добрата страна, затоа што професорите, студентите и вработените на универзитетите покажа дека можат да се прилагодат на таа ново настаната и неочекувана ситуација. И би рекол дека со својата брза реакција покажа одговорност и солидарност, особено професорите кон студентите, и многу брзо продолжија со предавањата со трансфер кон онлайн наставата. Со тоа, за среќа, учењето не стана дисконтинуирано, туку дислоцирано. Па така, од училниците и факултетите се пресели во помалку невообичаени простори, како во домовите и во дневните соби. Се отвори нов простор, се замени физичкиот со виртуелниот. Предавањето, оно нас добро познато од екс-катедра, се трансформира во онлайн предавање. И колку и сите да имавме некои искуства во вид на предавање, сепак ние генериравме нови искуства со нашите студенти и некако споделувавме сознанија со сите учесници во тој процес. И секако, сите е јасно и општо
тоа познато дека промената беше брза и со добри почетни импулси. Јасно е тоа. Ние денес често се среќаваме со термините како синхроно, асинхроно, Classroom, Meet, Teams, Zoom, WebEx. Се тоа го слушаме деновиве и со право тоа го слушаме, затоа што кризата даде можност за поголема вклученост на информатичките технологии и виртуелното образование, што значи се создаде нова средина за едукација, нов простор по нашите универзитети. Но сепак, новата реалност значеше и нови моменти кои почнаа да го реметат помалку процесот. А тоа првата беше како сите да имаат барем еднакви шанси за вклучување во процесот, односно дали достапната техника и технологија и навистина е до секого достапна. Едно од нашите анкети кои што го спроведе Универзитетското студентско собрание покажа дека 10 до 11% од нашите студенти немаат пристап до интернет и немаат технички можности да ја следат таа настава. И затоа ние веднаш реагиравме во еден од проектите со АУФ, Француската асоциација за мерки за сузбивање на оваа криза со коронавирусот, побаравме да можеме да набавиме лаптопи кои што ќе бидат дадени на најранливите категории на студенти. Но, ќе кажам дека и поедноставувањето на работите во процесот може помалку и да го одвлече фокусот и да се занемари релацијата што е помеѓу формите и самиот процес. И ќе споменам тука дека онлайн наставата е само форма во процесот на учење и образование, што значи прашањето е комплексно и треба да ги проценуваме сите елементи во новиот процес на онлайн образование. Некако горко прашање, и министерот го спомна, а и модераторот тоа го кажува, тоа е полагањето на испити и оценувањето. Тоа е на другиот крај на процесот, а тоа е тема за која што можам да кажам има мала дисонантни ставови кај некои од вклучените во процесот, кај некои од професорите, кај некои од студентите. Ова тема секако заедно со Министерството и со другите надлежни органи треба добро да се обмислува и да се одговара на прашањата кога, како и каде тие да се спроведуваат. Ова е важно прашање, дури би рекол и поважно од онлайн предавањата, затоа што тоа има подлабоки последици врз образовниот процес. Што кажуваат нашите искуства на УКЛО? Ние, како впрочем и другите, веќе започнахме со онлайн настава, се усвои правилник за функционирање во вонредна состојба, се направија неколку анкети, две кај студентите спроведе Универзитетското студентско собрание, една кај професорите и ректоратот, формирано е кризно тело кое што се состанува, да кажам, без малку секој втор ден и дискутираме за тековните состојби, па дури решаваме други проблеми на окружувањето. Ќе споменам дека сега тековно е дека со Црвениот крст и Универзитетското студентско собрание подготвуваме крводарителска акција во месец мај. Што значи, се трудиме да се справиме со предизвиците. Сега би споделил, да речам, сегменти, секвенци од искуства на некои други странски универзитети. Во едно интервју ректорот на Open University од Соединетите Американски држави, каде целиот процес оди како онлайн учење, како е-учење, тој вели, нам ни треба најмалку една година за да развиеме еден онлайн програм, а класичните универзитети мора да се прилагодат кон новите состојби за една недела. Се разбира, не по нивна волја, ќе заклучи тој. Значи, работите не се едноставни и, напротив, треба добро да се осмислат и според денешните искуства да се предвидуваат идните акции на универзитетите. Тука ќе го споменам и проблемот со MOOCs, Massive Open Online Courses, кој што сите го слушаме и го слушавме порано, како предизвик на класичниот универзитет. Нешто што започна пред десетина години, со периодични аспирации да го заменат класичното учење и сега повторно тие MOOCs-ови добиваат на интензитет. И всушност, прашањето е дали универзитетите ќе бидат заменети со бројни онлайн курсеви. Она дилемата дали целосно би онлайн или сепак, како што рече министерот, онлайн
онлайн курсевите се само една алтернатива и помошна алатка кон она класично учење. Затоа што лично не верувам и сметам дека испорачувањето на квалитетно образование не е едноставен, па не е ни ефтин процес и мора да го имаме во аспект кога ќе ги вклучуваме овие онлайн содржини во однос да не преминеме целосно кон еден, на еден терен во кој што, морам да кажам, другите имат поголемо искуство. Тоа значи дека сме пред еден сериозен предизвик во новата реалност да испорачаме добри резултати. Неслучајно и ЕУА веќе работи на проект поврзан со онлайн образование, а јас лично присуствував на неколкуте вебинари во нивна организација. Во оваа прилика ќе го цитирам и председателот на ЕУА, Европската универзитетска асоцијација Марфи, кој во едно интервју вели: како што краткорочните импликации од кризата се веќе согледани, ние мора веднаш да размислуваме за можните долгорочни последици, за предизвиците што доаѓаат и како ние, како универзитети, ќе реагираме на нив. Нема време за губење. Ние мора да реагираме уште денес. И за крај, почитувани колеги, стои прашањето. Постпандемското високо образование може да изгледа сосема поинако. Не знам, може би. Благодарам. Ви благодарам, почитуван ректоре, за вашето излагање и особено поентата какво високо образование ќе имаме по корона пандемијата и дали сме подготвени во суштина да се носиме со врските. Овде го имаме и председателот на Интеруниверзитетската конференција и воедно ректор на Универзитетот Свети Кирил и Методи, професорот Никола Јанкуловски, кој очекувам да ги изнесе с искуствата од Скопскиот универзитет како одговори на потребите во ова неизвестна состојба. Дали ни е потребна заедничка стратегија на високото образование во земјата и има ли можности за спроведување на онлайн испити на универзитетите, но воедно и да имаме реална проверка на квалитетот кој ќе го дадат и студентите и воедно да продолжи понатамошниот процес. Добро вечер, почитуван ректоре. Поздрав, повелете. Правиме обиди да се... Дали се слушаме? Да, сега, ректоре, се слушаме, повелете. Веројатно кандидирате, ако може, да. Може, сега се слушаме, повелете. Да. Прво, голем поздрав до министерот, до сите колеги ректори, проректори. Поздрав голем до модераторот, проректорот Гировски. И до сите присутни, што, ете, дел знам, дел не знам, кои што учествуваат во оваа дебата. Можам да кажам дека Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје секојдневно и будно ги следи сите промени на состојбата во нашата земја, што се настанати со појавата и ширењето на вирусот, коронавирусот, односно COVID-19, како и сите превентивни мерки кои што се донесени од страна на владата, односно од Министерството за здравство, така што согласно со нив, користејќи го своето искуство и знаење и согласно расположивите човечки, материјални, техничко-технолошки ресурси, УКИМ се труди да извршува својата главна мисија и секако успеваме во тоа, во овие, да речем, вонредни услови кои што
ете така, дојда малку и неочекувано. Веќе е втор месец наставата се одвива непречено на факултетите на УКИМ. Се одржува онлайн настава со далечно скучење, со повеќе платформи, но изборот буквално го имаме оставено на самите факултети и на професорите. За одбележување е и податокот што и очекувано прв започна факултетот ФИНКИ, факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство. Фактички ја почна прв наставата, онлайн наставата, но прв ја започна и прв започни со онлайн полагањето на колоквиуми и испити, на општо задоволство на сите нас. Првите почетни, да речам, чекори кои што ги направи факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство беа преку платформа која што се нарекува Big Blue Button, која што фактички представува дел од системот Moodle. Пред отприлика две недели беше првата колоквиумска недела, за кое што после анализите од страна на професорите на тој факултет беше буквално озваничена како прилично успешна, заради тоа што фактички беше направена проверка на знаењето на студентите за повеќе од половината предмети што се полагаат во таа сесија. Направената анализа фактички, која што буквално беше и предмет на расправа на нивниот наставно-научен совет пред неколку дена, покажа дека се работи за една коректна и добра проверка на знаењето на студентите, која што фактички е споредлива, кога се направи анализата, со полагањата на истите тие предмети пред година, пред две, пред три години, и проодноста на полагањата на студентите фактички е, да не кажеме, но скоро идентична. Исто така би спомнал дека сите овие искуства од страна на факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство буквално почна да се споделуваат и со останатите единици на УКИМ. Но од друга страна не можеме да се пофалиме со полагање на колоквиуми на другите единици на УКИМ. На некој начин буквално очекуваме дека мерките кои што беа преземени од страна на владата на нашата држава ќе почнат веќе да се олабавуваат на некој начин и ќе можеме некако со некој сепак со некој вметнување на некои превентивни мерки при начинот на полагањето, како што е полагањето со одредена нели дистанца и со други превентивни заштитни мерки, ќе може да дојде некако до обавување на испитите во текот на месец јуни. Ако случајно не дојде до тоа, сепак ќе одиме кон можноста за електронско полагање и се надевам дека, како и почетните чекори што беа направени на ФИНКИ, ќе успееме на поголемиот број на единици на УКИМ да го направиме. Исто така, можам да кажам дека непосредно пред донесувањето на уредбата на владата со законска сила за примена на Закон за високо образование во нашата земја, ние донесовме и правилник за начинот на реализацијата на дејностите на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје и единиците во неговиот состав. Секако дека внимателно ги слушав излагањата на министерот за образование и наука Деми, ректорот Коруновски, секако дека најгорливите проблеми со кои што ќе се соочиме ќе биде полагањето на испитите, посебно каде што ќе има поголема бројка на студенти, но и запишувањето
на новите студенти за академската 2020-2021 година. Јас не би должил многу, овака како кратко, краток еден вовет. Ние, како што спомнав, постојано се ги следиме сите состојби во државата што се случуваат во врска со ова епидемија, односно светската пандемија. Ќе биде исто така проблематично полагањето на испитите, посебно на уметничките факултети, архитектонскиот факултет исто така, факултетот за физичко образование, спорт и здравје. Така што мислам дека на повеќето единици ќе имаме можност, дали по електронски пат, дали по со далечинско учење или проверка на знањето, каде што пресудни се фактички идентификацијата на кандидатот, на студентот кој што полага и начинот на следењето на неговата активност за време на полагањето. Но исто така, колку што сум информиран, можам да кажам дека е и во околните земји во регионот, буквално не се некако подалеку отидени од овие наши размислувања и од нашата работа и активности на нашите универзитети во земјава. Ете, во соседна Бугарија, во Република Србија, Хрватска, Црна Гора, исто така Босна, можам да кажам дека уште не се спроведуваат испитите онлайн и дека чекаат некој погоден момент во текот на наредните месеци да ги обават, со исто така со можност за двојни сесии, со можност за продолжување во текот на и летните месеци, дори ги спомнуваат во неколку земји. Но како и да е, следењето, будното следење на ситуацијата е од посебна важност и секако дека начинот на спроведувањето на испитите ќе зависи од мерките кои што како ќе ги донесува владата, така и ние ќе се прилагодуваме према нив. Еве, толку сега за почеток, па ако има некои прашања, ќе се чуеме пак. Ви благодарам, почитуван ректоре, на вашето излагање, споделување на искуството и она што треба да се соочиме како предизвики проблем во престојниот период, особено испитната сесија, но и пред се да одговориме што од септември доколку имаме втор бран и кои се во суштина сега да слушнем искуствата на Универзитетот на Југоисточна Европа. Дали ни е потребна заедничка државна стратегија за обезбедување на една платформа за студирање? И воедно, колку може високото образование без финансиски средства, би го искористил и искуството на академикот Беджети во спојот на економијата, теоријата и високото образование, и како во суштина да одиме заеднички по-успешно со новите предизвици. Почитуван академикот Доменов Беджети, добро вечер, повелете. Добро вечер, благодарам на поканата да се вклучиме и дозволите ми најпрво да ви честитам за иницијативата и за организирање на оваа дебата со многу, би рекол, значајна и суштинска тема. Најнапред, дозволите уште еднаш да поздравам министерот Зоти Аденин, Ренијер, репрекат пјесмариове контрибут, колегите ректори, проректори, професори и сите учесници, колку што гледам има во мрежата веќе во платформата вклучени и председатели на студентски собранија, така да користам прилика и нив да ги поздравам. Се разбира дека ние сме прилично во однос на обем и офат, како сакате, и во број на студенти, и во број на студиски програми, сме далеко помал универзитет во однос на тоа кое што е УКЛО или УКИМ, но во секој случај имаме токму тоа неправи со одредени предности да бидеме многу пофлексибилни во некои аспекти, многу брзо да се адаптираме во нови услови. Така да ние сме имале, за среќа,
od mnogo porano vzpostavljena ta praksa. Nije smo imali ušte pred 7 godini, znači v akademska godina 2013-2014 smo imali studijski programi, što bi je Business Informatika i ELT, English Learning and Teaching, koji što bile programi izvedeni celosno na online platforma. Tako da iskustvo to i to što je najvažno, režimot bil ušte togaš reguliran i utvrden, i sega ni trebaše samo na neki način da go aktualiziram i povtorno da go vnesuvam v upotreba. Tako da, ušte od den takoga se doneseš odlukata na platne leta, donese na 10. mart odluka za zatvaranje na ovi aktivnosti, može bi kaj nekoga te zvuči paradoksalno, nevozmožno, deka na 11. mart mi je veće prodolživme so nastavata. Токму мојот распоред во среда, јас ги имам моите настави, значи и наставата продолжи на Google Meet платформа која што ние го употребуваме. Во делот на наставата јас можам да кажам дека генерално тоа го следиме апсолутно неделно, се рапортира неделно на секој понеделник во ректоратот, проректорот за академски прашања реферира и можам да кажам дека може би првата или втората недела малку имало некои проблеми во однос на став од ангажиран на скратено работно време или така наречен part-time. Но, генерално, редовниот став, академскиот став, предавањата и вежбите беа уште од наредниот ден во функција. Секако останува предизвикот и дилемата, дали само предавањето и вежбите и семинарите од аспект на предавања се окей, меѓутоа колку е зафатеността на учењето. Значи, тоа е за мене најклучно прашање, тоа што велиме не само teaching, туку learning. Значи, колку студентите заправо успева да бидат активни и да зафаќат унапредување на нивното знаење по тој основ. Така да во тој дел морам да споделам со вас некои искуства, ние веќе тоа го следиме на секој четврта недела, правиме онлайн, би рекол, анкета на студентите, каде со има вклученост добра популација, таа популација е негде 15% од додипломските студии, вклученост 90 или 87% се во таа популација албански тие што студираат и 13% на македонски што студираат. И што тоа покажува заправо? Кога ги прашуваме студентите колку сте задоволни со онлайн наставата и сето овај процес кој што стварува, доминантен дел 60,04 од нив се многу задоволни, 24,5% се помалку задоволни и само 8% не се задоволни. Може да кажеме дека скоро 4/5 од студентите се покажуваат задоволство по тој основ. Меѓутоа, кога ги прашуваме покрај сето друго и на едно друго прашање, дека доколку наредните, да речем, академски години ви се нуди студиска програма комплетно на овој режим, тогаш е резултатот обратен. Токму тие студенти велат само 25% би се нафатиле да студират на тој режим, а 75% се против тоа. Што значи, јас и како го читаме ние тоа, дека да, ова е во вонредни околности, во вакви околности, кога не може поинаку, ова е добро дојдено и е добро што е воведено и добро што се остварува. Но како редовно, како што кажа и претходните говорници, посебно го подвлекуваше тоа министерот Адеми, традиционалното, конвенционалното предавање не може никој да го замени. Така да не се занесуваме тука во тој дел, зборам пак во делот на академскиот процес предавање. Друго е процесот и предизвиците во делот на организирање на испит или пак ние веќе реализиравме колоквиумот, тоа пред 4-5 недели, имаме и резултати. Што ни покажа резултатите од тој колоквиум? Бидејќи ние тоа го направивме согласно режимот, согласно протоколите за специфично за колоквиуми, направивме со, да речем, тежина, weight,
пониско од тоа што стандардно го имаме. Значи, со учеството на градење на оценките, првиот колуфиум оди до 40%. А овај пат го правевме 25% за да не ризикуваме во однос на градење на оценката, бидејќи се плашиме да не испадне соодветен, кредибилен и валиден тој процес. Ми покажа дури дека најдобрите студенти што ги имаме, значи тие што биле над просек 8,5 па се до 10, се со постигнати резултати во онлайн колоквиуми некаде просек 75%. Значи во просек 15 до 20% пониски резултати. Затоа што е лимитиран во време колоквиумот, не може поинаку. Друга идентификација на студентите, проблемите, да не навлегувам сега во техничките проблеми што се во тој процес, ми тоа сварно, и тоа зборувам за универзитет како нас, потполно интегриран, мал, фокусиран, флексибилен, опремен, состав трениран, со технолошка основа многу добра, значи во ситуација кај што имате не повеќе од 3000 активни студенти до дипломски. Во 5 факултети, 20 студиски програми. Секако ова не е возможно во некои други универзитети, поготово не во УКИМ и Скопскиот универзитет. Меѓутоа, сакам да кажам дека во секој случај од овај аспект има големи, големи предизвици. Тоа што се другите предизвици се од на делот на научно-истражувачките активности, кои што сепак во првите месеци се изгубија и не можеа да учествуваат во научните конференции, а ние имаме посебен буџет и посебно подршка на академскиот став по тој основ, за да можат еднаш годишно да учествуваат најмалку на една релевантна научна конференција која се на некој начин листирани во тие листи на тие, да речем, кредибилни научни конференции. Така да тоа е посебен проблем. Посебен проблем е суштината на одредени студентски сервиси и студентски услуги кои што ги нудиме, и тоа што е најважно над се што нас не загрижува е делот на квалитетот. Дали заправо quality management систем може да задоволува минималните критериуми во исполнување на тоа што се очекува. Сега ние веќе сме во тек на реализација на испитната сесија, ние имаме дополнителна испитна сесија, поправната сесија што ја велиме во април-мај, и ни тече, значи ова е втора недела, имаме три недели вакви сесии. И морам да ви кажем дека кај дел од наставите, од студиските програми, кај дел од предметите има посебни проблеми, и тука веќе ги правиме комбинирано, затоа што ние генерално ние поправили дека мора да му обезбедиме на студентот писмено испитување, се го правиме миксо, му нудиме писменото испитување, но тоа дополнително го оставаме да го управува во рамките на индивидуалниот интегритет на секој поеден професор. Не мислам дека може со некој било какви инструменти да навлегуваме во вид на регулирање и контролирање во однос на валидноста и кредибилноста на тоа испитување, ако не е совеста на секој професор да води сметка за својот предмет. Затоа што знаете природата на студентите, ние сами сме поминали покај тоа што било тоа одамна, ми тоа секој пат е, нели, студентската преференција е така наречена линија мањек отпора, колку што може да помине полесно, така да и денешните студенти не размислуваат поинаку, поготово на ова да се додаде и балканската култура, начинот на идентификација, па дајте со камери да наблодуваме настрана дали ги имаат отворени книгите, open book систем или не, сето тоа е на некој начин не ефикасно во услови кога таа генерација е 2-3 чекора најмалку понапред од нас, технички технолошки. Тие се така поврзани во мрежа, така да овие проблеми ние секојдневно ги анализираме. Значи имаме посебно проректорот кај мене за академски прашања, кој што е исто така е проректор кој што води дигитализација. Значи професорот Радески го покрива и од таа област, е покрива и портфолиото на дигитализација, и тој неделно го води мониторинг процесот на овој дел. Конечно, што ќе биде за понатака, на краток рок мислам дека редовната испитна сесија
е предизвикот најголем, поготово кај поедини предмети, кај поедини областни студиски програми, као што беше кажано и од претходните говорници, колеги, ректори, секако дека мора да биде тука на некој начин организирано тоа така, за да биде убеденост дека испитувањето на некој начин ги поминува минималните критериуми на валидност. Да бидем искрени, ако ова, дај Боже, не продолжи во нареден период, и во краток период од 2 месеца да има останува одредена мала дупка, тоа не е крај на светот, затоа што таа е генерација која што има сега тековните испити и подобро вака да се организираме како што го правиме, отколку да паузира се. Тука повлекувам и мора да укажувам на признанието, односно на брзата реакција на институциите, поготово владата, што навреме ги предвиде овие, ги објави овие уредби со карактер на сила на закон и на некој начин ни олесни нам со да ги легализираме нашите акти и протоколи кои што веќе ги имавме во процес. Инаку денеска, знаете, глобално, некаде според извештај на Светска банка, над 220 милиони студенти се надвор од нивните традиционални можности да следат настава. И тоа е глобален проблем, имајќи предвид дека мојот председател на нашиот борд е од Велика Британија, значи од потекнува доаѓа од London College School, така да го прашав и барав од него уште пред 2 месеца да ми подготви еден краток извештај за споделување на искуствата во тамошните реномирани универзитети. И можам да ви кажам дека тоа што видов го читав од тој негов извештај, многу ми ликува слично и не видов дека сме толку далеко од нив. Барем во ова аспект, да гледаме малку со пола исполнета чаша, а не поло празнета. Мислам дека тоа се сведува се на тоа дека сепак академската заедница покажува одредена свест, покажува одредена посветеност и јас со оваа прилика ги поздравувам сите професори кои што на некој начин успеа да бидат толку флексибилни. И затоа вива Академија! Ви благодарам, ректоре, за вашето излагање и оптимизам како ќе се справуваме со новите предизвици. Кои се искуствата на Универзитетот Гоце Делчев? Овде го имаме проректорот за настава, колегата Мишко Џидров, кој учествуваше во поставувањето на изградбата на капацитетите на Универзитетот, но и воедно целокупното спроведување на овој предизвик околу онлайн наставата. Нешто специфично околу колегата Џидров е што тој има магистрирано и докторирано на Технолошкиот универзитет во Вухан, во Народна република Кина, така да и искуствата може да ни ги каже по делот на студирањето во Вухан и генерално сега главниот акцент на онлайн наставата на Технолошкиот универзитет. Поздрав, колега Џидров. Поздрав до секој до министерот, поздрав до сите ректори, сите проректори, почитувани професори и студенти. Значи, тука сум да го кажам нашето искуство на Универзитет Гоце Делчев. Универзитет Гоце Делчев многу брзо реагираше по настанувањето на оваа ситуација. Моравме многу брзо да реагираме затоа што главната цел ни беше да не се прекине образовниот процес. Брзата реакција беше надополната со некои креативни решенија и секако со оние технички услови кои што предходно ги имавме на располагање на нашиот универзитет. Така да, сето тоа овозможи да почнеме со многу брзо со предавање, така да се започне прво на факултетот по информатика, а многу набрзо се вклучи и сите други факултети после тоа. Веднаш по започнувањето на наставата, почна да се припремаат оние услови за одвивање на колоквиумската недела, која што започна се одвива без некои потешкоти, студентите има некои прашања кои што ги поставува, на сите нив им беше објаснато дека се тоа се прави за да не бидат тие оштетени, затоа што во ниједен случај не требаше да го прекинеме образовниот процес. Потоа, по колоквиумската недела, веднаш се започна со таа апрелска дополнителна сесија која што ја имавме, односно која што уште тече,
заради околностите сите овие рокови беа продолжени и за колокумската недела и за испитната сесија да траат малку подолго за да можеме сите професори, асистенти и сите студенти да се навикнат на новиот начин на работа. Морам да кажам дека за целиот овој процес ние учевме, уште учиме со овие промени кои што настана, со сите овие во ова кризно време. Сите алатки кои што ги користевме и предходно сега се максимално искористени. Морам да ги спомнам, значи Moodle платформата и предходно многу се користеше и сега се користи, а таа директна интеракција со студентите моравме да ја вклучиме, да ја разработиме малку повеќе, да се користи Microsoft Teams платформата, која што сега се користи на сите факултети. Неделно веќе следиме дека се одвиваат и по повеќе од 1000 сесии. Сето тоа е таму на дополнето со директно вклучување и на студенти, се користат чатови, се користат онлайн организирање на тестови, така да сите опции се користат од таа платформа. Во исто време комуникацијата и со Microsoft моравме да подобриме затоа што односно тие изразија желба за да се поврзат со нас, да можеме да комуницираме подобро, за да им ги кажеме сите оние предизвици кои што ги имаме. И веќе таа соработка со нив се зголемува и во однос на некои обуки за наши професори и за наши студенти во наредниот период кој што ќе следува. Морам да кажам дека предизвици имаше, предизвици ќе има и уште. Тие предизвици секако ќе бидат во однос на јунската сесија. Морам да кажам дека моментално, иако се одвива априлската сесија, за подготовките за јунска сесија во мислите сме со тоа дека ќе се спроведуваат во предавалните, но сепак сето тоа зависи од како ќе се одвива целата ситуација понатаму со коронавирусот во нашата држава. Ако имаме создадени услови, ќе се вратиме секако во предавалните, ако не, ќе ги чекаме сите оние препораки кои што ќе дојдат од нашето министерство. Морам да спомнам, значи тука предизвици, да, ќе биде и тоа да се јас би кажал дека секако ни е потребна една стратегија за да бидеме подготвени, дали тој нов бранд кога ќе најдат или ќе го има или ќе го нема, тоа нема да го знаеме уште сега, но да бидеме подготвени со една стратегија во која што ќе знаеме како да одговориме. Пожртвуваноста на професорите беше голема, на административниот кадар исто така да морам да ги пофалам во целата оваа ситуација затоа што добро се снајдоа, но сето тоа мораме да го предвидиме понатаму, да бидеме подготвени ако нешто вако се случи и во иднина. Така да спомнавме неколку пати дека е потребна стратегија, јас го поддржувам тоа, но и да го искористиме овој моментум на присуство на технологија во нашите предавања. Сепак студентите користат многу технологија, сега видовме дека можеме да искористиме таа технологија за спроведување на настава, а секако нели сме навикнати и квалитетот го добиваме од нашите студенти и со директно вклучување во наставниот процес во предавалните, но сепак технологијата диктира многу промени, па така ќе мора да се размислува за некои хибридни студиски предметни програми кои што ќе вклучуваат во моменти и повеќе користење на технологија, затоа што самото време, самото промени во таа технологија го диктира тоа. Во однос на Вухан, морам да спомнам дека цел свет ќе има некои негативни сеќавања од Вухан, но јас имам позитивни, затоа што поминав 6 години таму. Останав во контакт со мојот ментор таму, со голем број од професорите, сите беа изненадени од таа ситуација што се случи. Многу по-сериозна е отколку тука кај нас, но сепак и тие издржаа, се справија со таа ситуација и сега живото се враќа по полека во нормала и кај нив. Толку би имал сега да кажам во овој момент, понатаму за сите прашања ако треба ќе се вклучам. Благодарам колега Џидров за вашето излагање и нагласената потреба од стратегија како да се справиме со новите предизвици, но и воедно да имаме корист од сето ова во подготовка на нови студиски хибридни програми во кои заедно со партнери од Европската унија ќе се носиме и ќе го подигнеме квалитетот. Министерот за образование и наука е се уште овде со нас, доколку има заинтересирани за прашања, дискусија, тој
ни стои на располагање да одговори. Колешката Евангелица Јовановска се пријави да се вклучи во дискусијата. Ја поканувам да земе збора, сите останати ве молам доколку сте заинтересирани за прашања, евентуални проблеми со кои се соочуваме, овде е вистинското место да ги поставиме во овој круг и наши дискусии и диалози. Колешка Јовановска, добро вечер, повелете. Добро вечер, благодарам. Јас морам прво се представам од каде идам. Јас сум редовен професор и доаѓам од Факултетот за биотехнички науки Битола. Го поздравувам министерот за образование, ректорите, проректорите, професорите, студентите. Се пријавив првично да дадам некои мои заклучоци во однос на оваа состојба, а и некои коментари за одредени ставови. Во делот на онлайн наставата, моето мислење е дека сум презадоволна, мислам дека и студентите, и тоа го потврдувам со тоа што присуството и пријавувањето на тие онлайн предавања е многу големо. Знаеме дека не може да се замени со класичното, затоа што таа интеракција не знам колку е голема, не знам колку тие се во прав смисол вклучени, дали едноставно само е вклученоста во прашање, меѓутоа бројчаноста е голема и тука мислам нема збор. Нашиот универзитет и факултет правовремено се вклучи на Meet Google и немаше никаков проблем. Сега би сакала да ставовите на студентските собранија малце ги коментирам. Заради тоа што ги знам само на УКЛО и на УКИМ. А тоа е дека тие сакаат во делот на испитувањето да има класичен начин на испитување, не електронско. Може би малце ова ќе звучи чудно, но јас сум, тоа ми направи голем впечаток, од причина што мислам дека не преминае по линија на помало отпор, а и дадоја добри коментари за тоа зошто тие не сакаат, делот на тоа дека овај дел од студентите немаат електронски средства, зашто веднаш му се излезе во пресрет од страна на ректоратот, веднаш се направи проценка за тоа кој може и кој не може да учествува. Во делот на тоа изеде во предвид финансиската состојба и така натаму, меѓутоа, мене ми направи впечаток дека евентуалната можност за манипулација, значи не ги земаме сите студенти во предвид, тие како да не сакаја да ја имат никако во предвид. И за тоа ги поздравувам. Сега за делот на испитувањето. Доколку би постоела добра платформа која што ќе обезбеди квалитетно испитување, а не само ефикасност, секако секој професор тоа би го зел во предвид, зошто да не. Меѓутоа, како течат настаните, ние гледаме дека овај коронавирус некако опаѓа, па можни се можна е враќање на професорите и на студентите назад во клупите. Нормално, по правила што министерството ќе ги направи по протоколи, што апсолутно ние мора да ги почитуваме заради здравието на студентите и наше. Можно е, според мене, да, може би и може да се одржат и класичен тип на испити, со тоа што колегијалноста тука ќе настапи во прв ред, а тоа е да се направат групи на полагање, каде што растојањето меѓу студентите ќе биде голема, каде што заштитните маски и кајниф и кајнас ке постои, каде што ние, например, на нашиот факултет, каде што има една прилично голема колегијалност, веќе и неофицијално, доколку нормално, само под услов Министерството тоа да го дозволи, кажавме дека меѓу себе ке си помагаме полагањето да биде во сите просторни услови што ни се на располагање и со таа то големо расстојање меѓу студентите и така натаму. Значи, зборувам доколку би имало таква можност, доколку коронавирусот едноставно е во опаѓање и така натаму. Но
априори не го исклучувам електронското полагање, доколку тоа истото дозволува еден навистина квалитетен начин. Зошто понекогаш мислам професорите се во мала задршка за тоа електронско, заради тоа што станува збор за различни факултети, со различен број на студенти, за различни предмети, со различна природа, каде што некаде на предметот. Например, јас зборувам во моментот како професор на УКЛО, но имам предвид и зборувам како родител на дете од УКИМ, кое што е во факултет со огромен број на студенти, каде што во еден предмет слушаат и по 70 студенти, но еден професор има повеќе предмети. Значи, различен број на студенти, различна природа, некаде предметите се вербални, некаде се проследени со задачи и така натаму. Од таа причина, мислам дека, и го прашувам на некој начин министерот, дали целосно ќе се постави обврската за електронско полагање или може би во дадени услови по проценка на единицата би можело евентуално да со протоколи апсолутно од Министерството и зададени од ректоратот, кој што ние мора да ги почитуваме, тоа апсолутно и досега било, би можело да настани и начин на класично полагање, имајќи го во предвид и факторот студенти, односно нивното мислење. Значи, отворена сум за сите опции, но поставам прашање дали може да постои при дадени услови да му се даде на единиците можност и за едната и за другата опција. Благодарам многу. Каде Стефановски, кој има прашање, а овде и колегата Иван Стилковски постои прашање во однос на тоа дали и која ќе се и испитните сесии и на УКИМ и на сите останати универзитети, но се разбира тоа ќе го одговориме на крајот врз основа и на насоките од државата. Колегата Стефановски, ако е тука, го поканувам да се вклучи. Повелете. Благодарам. Добро вечер. Имам прашање до Министерот за образование. Малку надвор не е поврзано со полагањата, но поврзано е со стипендиите. Дали оваа ситуација ќе прави проблем на исплатата за стипендии? Кога ќе се исплатат отприлика, ако може и ако се знае студентските стипендии? Благодарам. Ви благодарам. Дали има други заинтересирани да се вклучат во дискусијата од професорите, од студентските парламенти кои преку анкетите се изјаснија дел од нив против електронското полагање и проверка на знаењата. Значи, бевме доволно исцрпни и ректорите и министерот. Од тука предлагам сега да финишираме по обратен редослед и на крајот да го слушнеме завршниот збор на министерот. Колега Џидров, според вас, која би била пораката и до Министерството за образование и наука, како да се справиме со овие предизвици, особено вие неколку пати ја споменавте потребата од заедничка стратегија за излез од ова состојба и пред се како понатаму да се соочиме со овој предизвик. Корешката Верица се вклучи, но е вишко да те слушнеме со твоите завршни зборови. Јас би сакал да кажам дека да, предизвикот е тука, дадовме соодветен одговор, но да не остане на тоа. Да професорите, наставниците сепак тие го осетија директно на своја кожа целиот овој образовен процес, променет образовен процес. Така да сега е моментот да се слушам да ги кажат своите мислења за да видиме како да се припремиме за не дај Боже некоја друга ваква поредна состојба или пак ако имаме повратен бран од корона понатаму во текот на годината.
така да сметам дека сега е моментот, затоа што искрено можем да спомнеме дека медицинските работници го носат целиот товар во здравството, но во целото образование тоа се нашите професори и наставници кои што го носат целиот товар, затоа што ова промена, овој предизвик не беше лесен. Едноставно прекинавме во еден ден и моравме да брзо, да креативно да реагираме и да дадеме мислење, да дадеме нов начин на работа, за се да биде во интерес на нашите студенти да не трпи целиот образовен процес. Јас и претходно споменав, сега е можеби моментот да се види докаде можеме ние да ја користиме таа технологија, затоа што студентите користат многу технологии, тие се едноставно во 21-от век со тие технологии, со тие побрзувања, така да се појуваат многу алатки од многу држави, од многу организации. Треба да видиме која одговара за нас, дали ќе биде една на цела држава, преку една платформа да се користи за тоа, за да можеме да се прилагодиме сите, за да бидеме понатаму спремни. Јас предходно ги спомнав, значи, тие хибридни модели, хибридни студиски програми или предмети програми кои што ќе можеме ние да вклучиме користење на технологија. Сепак тука имаше и прашање во однос на различните предмети и кај нас го имаше тоа од нашите студенти. Едни програми барат, односно полесно може се вклучи користењето на информатичка технологија, од друга страна во други многу помалку може се користи, значи тоа е еден предизвик во кој што ќе треба да видиме каде и до колкав степен може се користи таа информатичка технологија. Сепак мора да се размислува креативно и верувам дека ќе се даде одговори за сите оние предизвици и во тие студентски програми каде што може многу малку да се користи, затоа што кај нас имаме примери веќе да и студентски програми како Модерен танц функционираат онлайн, имаме музичка академија одржуваат онлайн предавања, сето тоа се одвива нели моментално во такви услови како што се одвива, но предизвикот е да се вратиме назад во предавалните и да продолжиме со нормалниот тек на образовниот процес. Не е главна технологијата, можам да кажам, че сепак тука е тој пристапот, студентот, професорот, образувањето, педагошкиот пристап на професорот, така да сето тоа е многу значено, многу важно, но не смееме да е занемариме нели развојот на модерната технологија, затоа што гледаме дека во овој момент многу ја користиме и можеби во некоја друга ситуација пак ќе треба да ја користиме многу. Благодарам колега Џидров, министерот го замолувам да прави прибелешки на сите овие прашања, значи првото дали ќе има обврска само за спроведување на електронски полагање или ќе состои можност за избор, второто прашање беше во делот на исплатите, имаме уште 3 до 4 прашања и потоа ќе дадеме можност на завршни зборови на ректорите и да одговори министерот. Ја поканувам колешката Верица Дамчевска која се пријави да земе зборове, молам вашите минута до две да поставите прашања, колешката Дона Петрова, председател на Универзитетското студентско собрание да се подготви. Колешке Верица, повелете. Благодарам. Сакам најпрво да ги поздравам сите присутни, идејата ваша и на сите присутни нова средба, новие диалози кои што се од суштинско исклучително значење за работата на факултетите и на сите универзитети. Значи, ние слушнавме насоки од Министерството за основно и средно образование и цело време сме во контакт со предавања на нашите студенти. Јас, како што дојдам од технички факултет од Битола, сум моментално продекан за настава и контакт лице на факултетот, па сите прашања од студентите и од колегите, нешто доколку не е јасно, секако се упатуваат. Би сакала уште еднаш да се заблагодарам на сите кои што е возможивте оваа средба, да доразјасниме некои работи. Кај нас наставата исто течи. Веднаш после сите, значи после препораките од Министерството, студентите се на некој начин активни на сите тие онлайн предавања и тоа со висок степен на пријавување, односно на следење на предавањата според тајниот систем од кој што ги има запишано секој студент со соодветниот предмет. Значи, задоволството од таа страна е обострано и од професорите, и од студентите, меѓутоа сепак, бидејќи сум продека на техничкиот факултет, каде што имаме различни студиски програми од инженерски струки, каде што има значи програмски задачи, има задачи на вежби по предметите, покрај теоретскиот дел, значи повеќето предмети се такви, уште еднаш ќе замолам да се размисли секако доколку има можност
значи интеруниверзитетската конференција, како и Министерството за образование и наука, сепак според препораките на Министерство за здравство и цела држава, ако е можно да се според препораки со одредени дистанции, имаме ние големи просторни можности на факултетот и кадровски секако, ако е можно да можеме испитите да ги спроведуваме, сепак рековме доколку се створат услови во јунска сесија, каде што би можело да дојдат до израз квалитативно, бидејќи на вистина природата на предметите, бара инженерските струки се сепак други, за да можеме да видиме да не остани поголема празнина кај студентите. Сепак рековме дека то не би било крајен исход, значи некое големо зло, меѓутоа заради квалитетот и заради наобразбата на самите студенти кои што треба да бидат инженери во иднина, би требало да имаме навистина квалитетен процес на испитување, да видиме ако не е доволно нашето на што сме го поминале онлайн, да можеме да се советуваме преку посетни часови или било кој друг начин како би го надминале сето тоа. Ова ми даде посебно, ме поттикна кога на Facebook видов еден статус каде што имаше скали нацртано во две нивоа, меѓутоа степениците бе од долната страна на скалите, не од горната за качување и пишуваше ова се инженери едуцирани преку онлайн настава. Така да навистина да не стигнеме во такви ситуации, би сакала да видиме ако има можност сепак да се овозможи. Ви благодарам и уште еднаш поздравувам. Благодарам колешке. Поздрав до вас и до Битола. Пред да ја слушнеме председателката на Университетското студентско собрание, дојде прашање од колега Хадживелков од ФЕЙТ, од Електроинформатичкиот факултет за електроинформатика. Значи, почитуван министре, дали проценувате дека има проблем со авторските права на професорите кои држат онлайн настава? Ова се однесува на користењето на видеоконференцијските алатки за настава, чии сервери се некаде во странство, надвор од матичните универзитети или министерството. Значи се отвара прашањето од колегата Хадживелков за авторските права околу користење на онлайн наставата и платформите. Можноста која се отвара во следното прашање поставено од Васев да се одржи испитната сесија на отворено, на зелените површини, овде се споменува филозофскиот факултет и правниот науки, значи дали доколку дозволат одредени услови може и на отворено со физичка дистанца. Ја поканувам колешката Дона со незиното прашање, незините две минути, поздрав, повелете. Добро вечер на сите. Чест ми е што имам прилика да разговарам. Значи, ќе бидам многу кратка во интерес на времето. Пред се сакам да се заблагодарам и на ректорот кој што во неколку наврати не спомена, исто така и на професорката биотехнички кој што не поздрави за сите наши иницијативи. Сакам да кажам дека во ова прилика ми е криво што не ги гледам председателите на универзитетските студентски собранија на Гоце Вилчев и на Кирил Методи. Со нив имаме една добра соработка, гледам дека тука Агрон го поздравувам. Значи, во претходните месеци долго разговаравме за полагањето, за предавањето и така натаму. Можам да се попалам дека онлайн предавањето на Уколо оди одлично. Значи, јаве, како што спомена Нели ректорот, имаме направено анкети, резултатите си го кажуваат своето дека онлайн предавањето оди во одлична насока, меѓутоа во однос на полагањата, јас ќе кажам стрикно за Укло, ние сме против и знам дека е абсурдно сега да се праша, еве особено директно до министерот, знам дека е абсурдно да се праша кога би биле полагањата, меѓутоа сакам да апелирам во прва прилика кога што ќе може да се разгледа прашањето за полагањето, да може што побрзо да се реагира бидејќи студентите сакаат да се спремат, а нели ние еве како универзитет одлучивме едногласно дека сакаме да биде физички полагањето. Исто така ќе си земам за право тука да кажам дека и Универзитетот Кирил Метод исто така сакаат да биде физички, имам право да го кажам тоа затоа што имам разговарани со председателот на УКИМ. Тоа е во тој дел и би сакала едно конкретно прашање, дали на пример е планирано од страна на Министерството за образование да дадат некаква насока или задолжение на сите универзитети да ги дигитализираат административните документи во однос на потврди, уверени и слично, и тоа со однос на тоа да биде побрзо и попрактично во интерес на студентите. Ви благодарам. Благодарам, колешке.
го поканувам, овде се пријавил проректорот за настава на Университетот Свети Климент Охридски, колегата Лјупче Кочовски. Колега, имаме обврски од државата и уредби за спроведување на онлайн настава, но може и електронско полагање. Од друга страна се овие барања на студентите. Повелете. Дали Кочовски е тука? Добро, и на крајот Куцуновски, со вашето прашање кој имате, и да го поканиме министерот да одговори. Повели. Добро вечер и од мене. Поздрав до министерот, до ректорите, проректорите, особено до медераторот на ова вечерашна дискусија. Имам едно прашање до министерот, како директор на Државен студентски дом Никола Карев од Охрид. Студентите се уште се водат како станари во студентските домови и, ако се дозволи, класичното полагање на студентите, односно физичкото полагање, дали ќе може студентите да бидат сместени во студентските домови? Благодарам. Ви благодарам. Сега предлагам да ни одговори министерот за образование и наука на прашањата и на крајот да ги слушнеме завршните зборови на ректорите. Почитуван министер, повелете, верувам ги запишавте прашањата. Да. Поред се потрудивме сите прашања да ги запишеме. А ќе одиме брзо и експедитивно. Првото прашање беше за полагање на испитите и колоквиумите. Во уредбата за примена, со законска сила за примена на Закон за високо образование за време на воанредна состојба, во членот 3, ставот 2, се вели: полагањето на испитите и колоквиумите ќе се врши со примена на средства за електронска комуникација под услов да се обезбедени соодветни технички решенија кои обезбедуваат идентификација и контрола на работата на студентите за време на полагањето. Ова одредба се толкува во насока на тоа дека универзитетите во рамки на нивната автономија, согласно со техничките услови што ги поседуваат, и земајќи го предвид тука и специфичноста на одредената студиска програма, ќе одлучат за примена на ова одредба во насока на организирање на испити и колоквиуми со средства на електронска комуникација. Но секако дека ние ќе ја следиме ситуацијата, бидејќи ако до пред два дена беше актуелна тема државната матура, дали ќе се полага или нема да се полага, сега одиме нели на ова прашање актуелно што ќе биде, значи испитите и колоквиумите, но се разбира дека поважно испитите, затоа ќе бидеме во комуникација со ректорите на универзитетите и според околностите, според условите, благовремено ќе ви известиме. Но одредбата како таква постои и е во сила, одредбата што ја читам. Кога сме кај второто прашање, исплата на стипендиите, сите стипендии, исплатата е подпишена од моја страна, мислам дека студентите кои претходно добиле стипендија би требало да, сега не сум проверил, бидејќи не знаем дека вакво прашање ќе имаме, но знам дека пред две недели, ако не грешам, или повеќе од две недели, е подпишано исплатата на сите стипендии. Првично, првата група беа за тие стипендисти кои од лани се корисници на стипендијата, но исто така се подпишани и сите други стипендии за тие лица кои за прв пат се стекнале со статусот на стипендист од државата. Кога сме кај третото прашање, дали авторските права, мислам дека се доведуваат во прашање за лекциите што ги организираат професорите, најреално не знам, треба да провериме. И треба да ја видиме, да ја анализираме ситуацијата, но лично, бидејќи доаѓам од академската заедница, нели? Но лично, ако некој би ги искористил моите предавања, моите лекции како професор, јас би бил среќен, бидејќи нашата мисија е да
пренесеме знаење кон сите кои се заинтересирани нели за тоа што предаваме. Така што, но ова е личен став, но од правен аспект навистина треба да провереме дали постои загрозување на авторските права и така натаму. Прашањето следно е кога ќе биде полагањето со физичко присуство. Мојата препорака е до сите универзитети да се подготват за редовната сесија и да ги превземат сите активности на време за да се организира, да организират сесија. А дали со физичко присуство или без физичко присуство, сега до сега ние ја читавме таа одредба од уредбата и мислам дека сите треба да се однесуваме одговорно, но не велам дека ќе настојуваме, пак ќе повторам тврдоглавно во таа одредба што веќе инкорпорирана во уредбата за високо образование, но мислам дека е време да покажеме одговорност и да ги насочиме нашите активности според препораките од ЛАДАТА и особено од Комисијата за заразни болести. Бидејќи тие препораки кои се усвојуваат од ЛАДАТА, се разгледуваат од ЛАДАТА, се предложат од Комисијата за заразни болести. Може би на владата не и оди во прилог и на целото обштество не и оди во прилог што повеќе од обштествени сфери и активности се во застој. Тоа е најлошо за економијата. Економистите тоа го знаат, но не треба да се економисти за да го разбереме и тоа. Но сме приморани такви одлуки да донесеме, водејќи сметка за јавното здравје. И во оваа насока ќе бидеме во комуникација, но пресудно ќе биде мислењето на Комисијата за заразни болести кој секако дека ќе се разгледа во влада. И друго прашање да ги дигитализираат административните сервиси. Мислам дека така прашање бе. Во уредбата велиме дека и стручната служба, и студентските прашања и така натаму ќе се врши со примена на средствата за електронска комуникација. Мислам дека беше член 3, став 3 од уредбата за високо образование. И последното прашање беше студентските домови, дали ако ќе имаме јунска сесија, дали ќе бидат сместени таму. Ние побаравме да се испразнат студентските домови токму поради здравствени причини. И исто така ги ослободивме студентите од исплата или месечна од нивниот дел од партиципацијата. Државата продолжува нели да го да ја исплаќа својот дел. Така што за враќање во првобитна состојба и враќање во нормално, ако сакате, сепак треба да го испочитуваме мислењето на стручните лица, т.е. Комисијата за заразни болести, па да постапиме одговорно и како влада, и како министерство, но и како институции, образовни институции во оваа насока, без да го загрозиме здравјето на било кој. И на крајот, сигурно колегите очекуваат, дали кога, дали од 1. јуни може да се вратат согласно мерките за заштита и физичка дистанца на работа за исполнување на овие обврски околу испитната сесија и дали генерално се размислува за сценарио изработка на протоколи што во септември во случај на Б варијанта и продолжување на пандемијата. Да, и за организирање на наставна учебната година и академската година во септември веќе сериозно дискутираме со представници од Министерството за здравство. За било какво сценарио сме подготвени, но никој не може да прејудицира каква ќе биде состојбата. Затоа, според околностите, и мерките ќе бидат такви за справување со било која опасност со која ќе се соочиме.
и затоа благовремено ќе ве известиме, ја тука имаме поддршката и од странските партнери кои сами само иницијативно се јавија за да ни помогнат да се организира наставата и во основно и средно и во високо образование од новата, значи наредната учебна и односно академската година. А на 1 јуни дали ќе се вратим или не, навистина не можам да ви одговорам, бидејќи не знам како да ви одговорам. Според околностите така и ќе одлучиме. За основно и средно образование пресечевме, рековме дека нема да се враќаат на училишните клупи и не беше лесна одлука. Повеќе недели, повеќе дена сме разговарале за предностите, но и недостатоците на било на таква одлука. Но и за ред други прашања, и за укинување на државната матура, и сме пратил барање за мислење и од ОЕЦД, како што знаете, дека длабоки реформи започнавме пред година и пол во националниот образовен систем, токму базирајќи се во анализата на ОЕЦД за националниот образовен систем. На повеќе наврати сум кажал дека јас сум поборник на политики кои ќе се базират на анализи, истражување, а не да донесеме популистички одлуки кои може би ќе кјариме некој политички поен во моментов, но ќе ја влошиме состојбата. Затоа и за ова прашање, за било кое друго прашање, пресудно ќе биде мислењето на стручните лица. Учитува министер, јас да ви се заблагодарам во име на Универзитетот Свети Климент Охридски и на сите професори кои се дел од оваа онлайн дискусија, ќе продолжим уште десетина минути. Јас ви посакувам пријатна вечер и пријатни рамазански пости и благодетни празници. Голем поздрав до вас и ќе продолжиме оваа дискусија заедно и со ректорските управи на сите универзитети за да ги надминеме овие предизвици. Колегата академик Беджети, доколку е овде, би сакал со неговите завршни зборови да го слушнеме и која според вас е главната порака како да се справиме со главниот проблем за испитите, но и пред се за подготовките понатаму од септември. Повелете, академик. Благодарам, Еве, накратко. Јас прво за на краток рок кој што ни престои ова испитната сесија и доминантно тоа беше тема, да речем, столт на ова тематска дебата и диалог, и се разбира дека така и треба да биде во ова време. Мислам дека тука, веројатно министерот може би напуштил платформата, но на најдеме начин да барем... Тука сте, ректоре, до крај. Тука сте се уште. Препораката ми е да на секој случај при донесување на изјаснување на одлуки, на препораки, да не бидеме во смисла црно-бело водено во ова постапка. Туку под стрикни протоколи и услови, превентивно заштита таму каде што тоа го дозволува, да може флексибилно да се реализира испитната сесија. Ако може во маркети да се влегува во таква дистанца, зашто не во простори кај што университетот мој има 20 хектари? Површини, колку сакате, не на 2 метри да ги држиме студентите, туку на 3 и 4 метри и е возможно. Не мислам на тие, да речам, факултети кои што имаат амфитеатри со студенти стадионски, да ги пополнат со студенти и да држат настава. Ми тоа да не биде тоа црно-бело. Ова е во однос на, и мислам дека министерот ќе се залага за оваа определба, да им остави тоа да го регулираат на некој начин самите универзитети, но под голема одговорност на самите институции. Не само нормативно регулирање, туку и спроведување до крај. Чак и со снимена процедура и постапка. Јас веќе настапувам во некои релации такви, за да можам снимено сето тоа да време и тоа да ги водиме под протоколи стрикни за здравствени превентивни услови. И втора препорака ми е до ректорот Јанкуловски, во својство на председател на интеруниверзитетска конференција, што е можно побрзо да не свикува, да разговараме за овие проблеми и на некој начин како заедница, заеднички да донесуваме ставови во СК Слова. Еве на кратко толку. Благодарам. Сакав да ве прашам, како члени на Македонската академија на науките и уметностите,
каде е стратешкото одлучување, поделот на заедничка стратегија, на заедничка платформа, нали можеме многу повеќе и МАНУ и сите универзитети? Па, на жалост, знаете, во МАНУ имаме ние на некој начин не толку активност во вакво време, смедејќи во просечната, да речам, возраст на членовите на МАНУ. И тие не се сите баш во можност да можат да употребуваат и начини на ваква комуникација, и ние го правиме сето тоа наша активност индивидуално. Гледате дека сме малку и хиперактивни со некои работи, некои од областта на одредени проблеми, некои од други. Ние во нашата единица за социјоекономски работи, бидејќи таа, јас ја водам таа единица, сум на некој начин секретар на секцијата за социјоекономски работи. Уште пред месец дена се залагавме за две работи. Прво, да можеме во аспект на економски придонес да дадеме, економски правен придонес да дадеме учество активно во делот на советување на институциите во однос на поставка. И второ е во однос на Центарот за стратешки истражувања, да се подготви стратегија што доколку понатака ова ни се повтори. Значи, се работи за размислување кои што многу ми навелат, може да ми се врати, не дај Боже, некаде во доцната есен, ова пандемија COVID-19, и што тогаш? Значи, не само академски прашањето, туку и ако сакате и финансиски прашањето, затоа што ќе бидат доведени во прашање одржливоста на буџетите на универзитетите. А без таква одржливост, мислам дека сите ќе слагаме, можеме да колабираме сите и да се доведеме во ситуација да ни кородира академскиот систем. Така да, во таа област мислам дека веќе е иницијативата дадена, и ако дадат условите да видите во МАНУ, што поскоро тоа ќе го почне. Ви благодарам, ректоре, на вашето излагање и ве поздравувам. Вие имавте одредено прашање до професорот Јанкуловски, јас би го замолил да се вклучи со неговиот завршен збор и поентите од оваа дискусија. Доколку Јанкуловски е овде, го замолувам да се вклучи. Додека стапиме во контакт, за да не останам должен, колегата Кочовски, Љупче, имаше проблем со микрофонот. Дали ќе се вклучите во однос на дилемите кои ги поставивте, колега Љупче? Дали се слушаме? Сега мислам дека се слушаме. Да, повелете да мога да се покретно. Добре, јас се извинувам што навреме вака не се вклучив со оглед на тоа што, ете, кога ме прозвавте, проблемите испаднаа. Сепак, ова е време на технологија и грешките се случуваат, и заради тоа сметам дека навистина и студентите се малку позагрижени за она што значи онлайн полагање, заради тоа што ако е на ваква грешка се случи, секако дека тие би биле и отстранети од испит, или не знам кои мерки би биле превземени при исклучување или паѓање на интернет врската. Јас тука сакав само да напоменам дека и ние на нашиот универзитет, со оглед на тоа што јас го водам секторот за настава и обезбедување на квалитет, размислувам и тоа како за она што беше навистина топ тема на овој разговор, а тоа е следната испитна сесија, дека мора да ја одржиме на било кој начин. Се размислуваме дека ќе има, со оглед на она што се намалуваат овие мерки кои што ги имаме спроведени од владата, се размислуваме дека ќе биде можно да имаме онлайн и во живо одржување на испити, особено на она што го кажуваше и академикот Беджети, наистина дека треба се размислува барем на оние помали факултети каде што има доволно простор, каде што има помал број на студенти, дека би можеле да се донесат такви мерки. Нормално, почитувајте ги сите протоколи што значат одржување на дистанца и се она што значи непренесување на вирусот. И во секој случај, тука би напоменал само дека размислувањата наши се дека во никој случај, како што кажа, студентите не смеат да изгубат, така да јунската сесија би била дел за одржување на колоквиумите,
и би продолжиле дори во текот на летото да ги одржиме испитните сесии, нормално со дозвола од владата, затоа што сепак е законски утврдено дека постои јунска сесија, меѓутоа заради околностите сметам дека може таа да се помести во текот на јули месец, се со една цел студентите да не изгубат ништо, уште повеќе затоа што дел од нашите факултети имаат и биолошки науки, кај биолошките науки верувајте дека тешко може да се изврши онлайн испитување. Особено онаму каде што има практични вежби, каде што студентите ги изгубиле тие практични лабораториски вежби, уште помалку би можеле и да се надополнат. Тука ми беше делот и за колегата, само едно прашање за колегата Џидров, од угледа само на кој начин ја обезбедуваат она автентичност дека да студентот е тој што полага, дали само преку Microsoft Teams или користат и други алатки кои што ги има достапни денес, колку што знаеме, меѓутоа колку се релевантни, наистина треба време за да се испита. Ви благодарам уште еднаш за отстапеното време и се извинувам за каснетото вака јавување. Ви благодарам колега, овде јас би му се заблагодарил овие два часа што министерот е со нас. Колешката Дамчевска инсистира да одговорите министре на прашањето дали во ова уписен конкурс ќе може да се запишат средношколците кои немаат завршено државна матура од минатата година, веројатно не. Така е замислата само ја ако там биде. Веројатно не, и ова прашање е третирано и уредбата што сега и уредбата за дополнување на уредбата за средно образование. Вчера што ја донесовме на седница на влада и ние велиме за уписите во високо образование за станови, може да се запиша лица кои има положена државна матура или меѓународна матура, исто така лица кои има до завршено 4 годишно средно образование и во обетување на државната матура, и лица или ученици кои завршиле ова учебна година 2019-2020, кои ќе се стекнат со диплома за завршено средно, бидејќи ова генерација на ученици средношколци ќе се стекнува сите со диплома за завршено средно образование, и тие што завршиле 4 годишно средно образование од ова генерација би можеле да се запишат. А учениците од претходните години кои не се соочиле со COVID-19, но поради една или друга причина не положиле државна матура, а се пријавиле во рамки на утврдениот рок, што е до крај на декември, до 31 декември 2019, да полагаат државна матура, односно училишна матура, завршен испит и така натаму, за нив ќе се организира. Бројката ја знаеме, околу 1300 ученици, и за нив би било најлогично да се организира и уредбата така велиме дека учениците од претходните генерации за кои важи обврската за полагање на државната матура и поради една или друга причина не положиле до сега и се пријавиле за полагање, за нив ќе се организира, бидејќи тие лани или преклани не се соочиле со овие околности, наставата се одвивало најнормално и така натаму. Така што не би било проблем, мислам дека и целта за предвидување на воведување на државната матура како предуслов за упис во високообразовните установи е еден критериум за подигнување на квалитетот. Се слушаме. Да, се слушаме. Мислам дека јас се изгубив. Кај Маријан е проблем. Веројатно Маријан има пречки со проректорот со учувањето.
Али бидејќи додека ќе се вратим Маријан, треба да размислиме и затоа иницијативата на, на академик Беџети за седница нели на интеруниверзитетската конференција на вистина е добра, бидејќи треба да да дискутираме за повеќе прашања и околу уписите во високообразовните установи, но и утврдување на квотите и нели конкурсите, бидејќи треба да дадеме и согласност за објавување на, на истите, но и секако и за организирање на испитите во јунската сесија. Ви благодарам многу, голем поздрав, ректорот Јанкуловски го замолу. Овас поздрав, можеме да ве ослободиме доволно вече на вистина. Пријатна вечер. Поздрав, поздрав до сите. Ми беше драго, ми беше мило што заедно со пријателите, ректорите, но и други представници од академска заедница и учесници во дебатата дискутиравме за прашања кои се од заеднички интерес. Ректор Беџети Метмира е шиф еме. Поздрав уште еднаш. Благодарам, многу здравје. Секој е добро. Професор Јанкуловски, дали да. Се слушаме? Да. Се извинувам за техничките пречки пред малку што ги имавме. Прво, апсолутно можам да кажам дека се слагам со иницијативата и предлогот и буквално јас бев во едно размислување. Најскоро што можеме да направиме една интернетска конференција, така што, еве, уште во текот на наредната недела сметам дека ќе го направиме тоа. Тоа е првото што сакав да го кажам. Понатаму, што се однесува до, ете, нека биде тоа, да речам, една платформа за да почнеме да ја правиме подолгорочната стратегија во врска со сите вонредни ситуации што би можеле да настанат со, во врска со оваа пандемија. Така што во контекст на овие прашања кои што ги имаме начнато денеска, би можел да кажам дека навистина со овие анкети и анализи што се во тек што ги правиме од страна на во кои што се вклучени професорите и студентите, мислам дека треба да видиме во кој правец одиме и секако дека без нивна согласност дека неќе можеме да донесеме некои позначени заклучоци. Лично мислам дека во текот на месец јуни не гледам некоја посебна пречка за испитите да не се изведуваат со примена на превентивни мерки, кои што, нели, знаеме, со носење на, на заштитни маски, одржување на физичка дистанција и така натаму. Се надевам дека и целата ситуација ќе се релаксира и во текот на месец август, кога се и уписите, така што можам да кажам дека ја поздравувам ова иницијатива, каде што навистина отворено ги дискутираме сите овие прашања. Мислам дека добро почнавме, но секако дека треба да ја продолжиме и меѓусебната соработка и соработката со Министерството за образование и наука, каква што ја имаме. Со заеднички сили, мислам, во една тимска работа ќе имаме и најдобри и стратегии, најдобри заклучоци и ќе го трасираме најдобро патот на нашите студенти. Значи, толку... Благодарам, да. Повелете. Толку, мислам, сакав да кажам, кратко. Значи, може да се, вие се упорен, имаме еден студент кој прашува дали на отворено може да се реализира дел од испитите, сепак тоа зависи од одлуките на владата, значи да се искористат тие надворешни простори кои ги има и Штуловиот универзитет, и Скопскиот, и Битолскиот со таа физичка дистанца, еден основен заклучок за заложба доколку може во тој правец да оди спроведувањето на испитната сесија. Не ме прашавме за пандемијата, о здравствен аспект, но тоа ќе го оставиме во друга прилика, веројатно. Што се однесува до полагањето на отворено, лично не гледам пречка да не е неостварливо. Значи, според мене тоа би можело и да биде остварливо. Така што само треба да се
обмислат некои работи во мојата комуникација со деканите и директорите на единиците на УКИМ. Веќе ми е во план да го покренам и ова прашање, а ова иницијатива пред недела две беше поставена и од еден од уметничките декани. Така што, со оглед на целокупното знање што го имаме за ова пандемија, мислам дека е изводливо, но сепак во консултација и со Комисијата за заразни болести, во консултација со ресорните министерства и за образование и за здравство, мислам дека ќе може да се изведе и таков вид на полагање на испите. Ви благодарам, ректор Јанкуловски. Сега, да завршниот збор на оваа дискусија, би сакал да го замолам ректорот Коруновски, како организатори на оваа серијал на Корона Диалози, кој е вашиот мислење после ова што го слушнавме и од вашите колеги ректори, но и од дилемите кои се јавија од професорите. Поведете, ректор. Благодарам, проректоре. Навистина, една интензивна дебата, веќе без малку два часа разговараме, а гледам бројката е се уште троцифрена на присутни, што значи дека успеавме да го задржиме вниманието и динамичноста на еден баш она како што е насловено диалози. И се разбира, она што сите сакаме да потенцираме во една ваква дебата е дека во образовниот процес се институциите и студентите. И не би било целисходно да правиме некои административни решенија кои што студентите би ги чувствувале како наметнати. Утре на крајот на денот студентите би ни приговарале по некој основ дека биле неправедно, неправилно оценети. И затоа цело време сакаме да во координација со нив овозможиме услови за едно реално и кредибилно полагање. Добро е дека тие за тоа се залагаат. Тоа е многу важно и нивниот глас е важен кај нас. Она што значи полагање и организирање, за нас значи поголема одговорност, затоа што поголем е ризикот за универзитетите, ама ние тој ризик го прифаќаме. Го прифаќаме затоа што сме институции кои што треба да одговорат на потребите на студентите. Е сега, како крај вака, би кажал уште неколку реченици, а тоа не случајно го кажав тој збор на постпандемски универзитет. Верувајте, може би сега како и кризата она економска, академик Бежети сигурно повеќе знае, допрва доаѓа. Допрва доаѓаат промените во универзитетите. Ние сега буквално реактивно се однесуваме. На акцијата одиме со реакција, без стратегија. Повеќе пати беше спомената таа стратегија и нормално е. Ниједна стратегија не го предвиде, во светот не го предвиде, не предвиде појавата на коронавирус. И добра е таа реактивна улога која што не е сега гледаме да санираме. Но не случајно председателот на ЕУ вика спремете се за одговори кои што ќе значат систем. Воведување на систем, предвидување на идни кризи и предвидување на идно однесување на универзитетите. Затоа што ние треба сме огледало другите како го прават тоа. И добро е дека сега сме добро огледало, затоа што брзо реагиравме и не се појавија проблеми во универзитетите. Но понатаму мора да ја покажеме нашата одговорност преку интеруниверзитетската конференција да направиме еден концепт, една платформа каде што ќе сработиме документи, каде што јасно ќе ги изразиме нашите ставови и предвидувања. Точно да измериме во кој случај, како, и тоа би го испорачале на институциите и тие на некој начин да имаат олеснета улога при одлучувањето. А се разбира, кога е пандемија во прашање, тогаш Комисијата за заразни болести има последен збор. Но тоа не значи дека универзитетите не може да го артикулираат своето мислење во однос на делувањето на универзитети. И некаде ќе се усогласиме и ќе видиме како работите понатаму ќе одат. Она што значи искуствата се слични, значи и на лондонските универзитети, на американските универзитети, тие се искуства. И она замка најнаш, да не влегуваме во замката дека најнаш веле колку е убава ова онлайн настава и да тргнеме во сепак
Онлайн наставата е помашно средство кон она класична настава. Сите добро е дека се служуваме. Во тоа затоа што влегуваме во еден терен кој што не го знаеме баш најдобро, а ние сме класични универзитети, не сме онлайн универзитети. И затоа инсистираме точно за ова полагање, кое што некако, неслучајно реков, едно е од мерките, ама процесот на крајот, производот е во завршното полагање. А што ако го сгрешиме него? Джабе ни сите онлайн часови. Ако не сме добиле реална проценка на знаењето на студентите, и затоа внимаваме, и добро е дека сите, главната тема беше тоа. Значи, не загрижува и водиме сметка за тој крајен резултат, а штом водиме сметка, веруваме дека и конечниот исход ќе биде добар пред се за студентите. Голема благодарност за министерот, голема благодарност за колегите ректори, проректори, голема благодарност до тебе, Маријан, што ја иницираш ова диалог, овој диалог, и секако, голема благодарност и на овие 101 приключен, но и на оние таму 120 предходно што беа, за активното учество во ова дебата. Ви благодарам. Благодарам, ректоре. Јас верувам, бевме продуктивни и корисни и ја истакнавме потребата од еден заеднички стратешки пристап во делот на предизвиците на високото образование со оваа пандемија и преци подготовката и на кадарот и на студентите. Оваа дискусија не мотивираше и да ја отвориме и наредната среда темата околу предизвиците и влијанието на коронавирусот врз економската состојба, која ќе организираме со колегите од Економскиот факултет. Благодарам на професорот, на ректорот Коруновски, Јанкуловски, Беджети, на колегата Џидров и на министерот Адеми за одвоеното време и сите вас почитувани колеги од универзитетите од државата, и верувам дека заеднички ќе ги надминеме овие предизвици, ќе бидеме уште поуспешни и ќе обезбедиме и квалитетно полагање и ќе се видиме наскоро на нашите универзитети. Ви благодарам и посакувам многу здравје, чувајте се, освен останете дома, да останеме безбедни, одговорни и се гледаме наредната среда со економските теми и исправување со економските предизвици.